Според податоците на Државниот завод за статистика, во третото тримесечие од годинава стапката на слободни работни места изнесува 1,27%. Највисока стапка на слободни работни места има во секторот административни и помошни услужни дејности и изнесува 2,72%, додека најмала е стапката во секторот снабдување со вода, отстранување на отпадни води, управување со отпад и дејности за санација на околината, кој изнесува 0,21%. Деловните субјекти со број вработени од 10 до 49 имаат највисока стапка на слободни работни места, која изнесува 1,74%. Југоисточниот регион има највисока стапка на слободни работни места со 2,09%. Во Полошко, стапката на слободни места е најмала и изнесува 0,60% или само 120, додека бројот на вработени изнесува 19.923, објави Државниот завод за статистика во својот вчерашен извештај. Најголем број слободни работни места, односно 1729, има групата работници во услужни дејности и продажба, а најмалку за членови на законодавни и извршни тела, државни функционери, службеници, дипломати и директори – 13.